Ете, моментално може да видите дека ги нема тука, пошто дел се запослени, дел се иселени. Да, во тој момент, додека беше спроведувањето на интервјуто, немаше работен ангажман. А сега се тука. Интересна работа е што тие младите кои комуницираа само помеѓу нив, нема некој интерес, има интерес за да останат тука и за да се развива и за да има претприемништво тука во Македонија, но ја чувствува самата политика и самото влијание на сите тие негативни страни, да рече, и нема некоја желба да седат тука, да се развиваа во тој сам регион. Пример, јас ќе кажа и за мене, јас работих и живеах во Скопје 15 години, сега се врнах у Делчево, ама искрено се мисла дали да останам таму или да се врнам во Скопје. Да. Не знам, можеби е централната политика целото влијание за се, ама може и не знам, општините дали имаа нешто да понудат тука и колку се ингеренциите, може уште не е довршена децентрализацијата комплетно за да може општините да има ингеренции и да влијаат. Да, како што вика, ете, градоначалникот Алферол, точно, слушнал сам го муабето и за Делчево и за секаде дека, примерно, Алферол платите се некаде 30-ина процента поголеми од нашите плати во Делчево и Куклево што ги дават и тука е па, од друга страна, голем страх на нашите бизнисмени дека ќе им се одлијат, да, не знам, да, најверојатно ќе има притисок од нив зашто да ни превземете тие млади кои се и така малку останали да работат.